Денеска во 17 часот очекувајте нова епизода од Елиф. Чичко Јусуф, јас. Да, мамо. Ние, душо моја, одлучивме да се венчаме, да оформиме семејство. Сега вие тројца ќе бидете срекно семејство. Ке си одите од тука и дада Зенеп си замина сите за мина. Ке те прашам нешто. Да не криеш нешто од мене, Јусуф? Разбирам. Значи, се иселуваат за неколку дена, така? Добро тогаш, значи, ние можеме за неколку дена да се вселиме, ако сакаме. Од каде излезе сега оваа преселба? Зошто толку брзаш, Јусуф? Да не се случило нешто со Арзо, а мене не ми кажуваш. И да повториме уште еднаш, нова епизода од Елиф ќе гледате денеска во 17 часот.